Потребен е независен синдикат кој силно ќе ги брани работничките права на текстилните работнички. Во конфекциите, речиси и да нема синдикални организации, покажуваат анализите на Здружението Гласен текстилец. Штипските борци за работнички права со најава за формирање на нов синдикат, во кој членство веќе најавиле и работници од други сектори. Нема синдикати многу во текстилната индустрија и ние се стремиме кон тоа да основаме оваа година синдикат, да регистрираме после сите некои промени што ги правевме во документи и слично, па дури имаме најави дека и од јавен сектор, од градов сакаат да влезат кај нас, не викаат од технички персонали од градинки и од останатите градови, така да мислам дека ова ќе биде синдикатот кој што треба да им покаже на репрезентативниот како, што значи да бидеш синдикалец и што значи да се бориш за своето членство. Ампева смета дека македонскиот работник од приватниот сектор е обезвреднет, иако на своите плеки ја носи целата економија во државата. Според неа, во корона кризата текстилните работнички беа ставени на маргините, а државата не ги заштити доволно. Тогашните мерки беа избрзани и не го дадоа посакуваниот резултат. И ние тогаш рековме, не ги давајте во име на плати, текстилната индустрија сега не се соочува. Ќе почне да се соочува при крајот на 2020, како што и беше. Како и сега. Меѓутоа, парите беа дадени во име на плати, добар дел злоупотребени, одговорот основно јавно обвинителство нема, државни пари завршени во нечиј џеп, еднакво на воено профитерство, наместо парите да беа дадени во автоматизација, за да можеме тогаш да излеземе на пазарот европски, да кажеме, произведуваме маски и други средства кои што ни се потребни за заштита од корона кризата, меѓутоа не. Една третина од работниците во производствената индустрија се вработени токму во текстилната гранка. Анализите покажуваат дека трудот на македонскиот работник е најниско вреднуван во Европа. Работат во лоши услови, а дел од нив се без основни средства за заштита на работното место. Честа мета се на мобинг, а законската заштита од него е сѐ уште бледа слика на заложбата за поголеми работнички права.